Со положување свежо цвеќе и пригодна манифестација, касарната Јане Сандански во Штип го одбележа својот патрон празник. Воедно се одбележа и 110 години од смртта на Јане Сандански. Не попусто државата му оддава почит и спомен со опевање во својата химна. Сандански непрецизно може да се опише како представник на македонската народна интелигенција и авангарда на своето време, чија јасна определба била изведување на морална и политичка револуција. Тој е истакнат револуционер, војвода, организатор, идејник и агитатор на револуционерната организација, кој ги поминал сите развојни фази од обичен борец преку главен војвода, па се до командант на оперативен штаб. Јане е личност што со рано всадена и постојано култивирана свест за високите вредности на човековото достоинство. Тој се покажал како можен способен агитатор меѓу народот и успешен организатор во привлекувањето на народот и ширењето и зацврстувањето на организацијската мрежа во селата. Денешната пригодна манифестација започна со 1-минутен молк како знак на почит на починатите од пожарот во Кочанската дискотека. Истовремено посакаа побрзо закрепнување на повредените, меѓу кои има и тројца од вториот пешадиски баталјон. Во оваа прилика би сакал да изразам искрено и длабоко соочувство до семејствата на загинатите во пожарот и да посакам побрзо закрепнување на сите повредени, а на Драган, Петар и Иван што поскоро да се вратат во стројот помеѓу другарите и колегите од вториот пешадиски баталјон. Манифестацијата беше збогатена со рецитал за Јане Сандански. Ја збогати македонската историја со бројни водачи кои беа персонификација на самата суштина на ослободителната идеја – волјата за слобода. Меѓу нив се бројува и ликот на македонскиот револуционерен водач, Пирилскиот цар, нашиот старик, војводата Јане Сандански. Неговата родолюбива, слободолюбива и амбициозна природа